Фактички тоа значи две работи. Едното е колку не ја познаваат македонската историја и македонската колективна меморија. И друго, тоа значи како се заплетка во потпишувањето на договорот со Бугарија пред 5 години, односно 6, од 2017 година. Фактички, ова значи дека и тие не знаат како да се справат со формулацијата заедничка историја. Ако сакале толку многу да носат резолуција, тогаш можеле да донесат резолуција како да се поништи таа несреќна формулација заедничка историја и членот 8 со ставот 1 и 2, бидејќи Илинденското востание има големо значење и за македонскиот народ, кој се востана, иако беше неуспешно, но беше инспирација за следните македонски борбени генерации, кои што пак го овозможија создавањето на Антифашистичкото народно собрание во Прохоропчински на 2 август 1944 година и меѓу повеќето одлуки ја донесоја и одлуката која што е државнотворна за прогласувањето на Илинден за национален македонски празник.